We Pretend Home Parties и Ягода ви најавуваат. Големиот светски диджеј продуцент Funk The Void доаѓа во Битола. Повеќе од 20 години присутен на глобалната музичка сцена со имиња како Карл Кокс, Дерик Мей, Лорен Гарније. Легендарниот Funk The Void за прв пат доаѓа во Битола. Бидете дел од големиот музички настан, Клуб Позитив, сабота, 15 август.